Dobro утро и од мене, јас сум Александра Бубевска. А денеска малку ќе ги помешаме рубриките, па ќе имаме и нешто што е женска тема и нешто што е тема од културата, да речам. Наша соговорничка е Румена Бужаровска, писателка, универзитетска професорка. Румена, ви благодарам што се вклучувате ова утро. Добро утро, Сашка. Драго ми е што сум тука со вас. Да. Денеска сакав да поразговараме за фестивалот Пич Прич, ако може така да го речеме фестивал. Вие го нарекувате вечери на раскажување на женски приказни, кој што ќе се случува онлайн утре, некаде со почеток во 19 часот. Ова е прво меѓународно издание, вака го крстите, бидејќи сите раскажувачки ви се од странство. Но пред да преминеме на тоа што е представувањето на Пич Прич овогодишниот, ќе ве замолам малку да се подсетиме за оние што не знаат или што подзаборавиле, да не подсетите на почетоците, на првичните идеи и мотиви со кои што ги формиравте, ги почнавте овие вечери. Да. Значи, се работи за иницијатива за раскажување женски приказни. Пич Прич таа почна пред неколку години, до сега снимале повеќе од 10 изданија, ми кажа ние, не памтам точно, меѓу тоа доста са. Почнавме прво со едно 8-мартовско издание, почна заедно во соработка со фестивалот Прво па женско, и ние се уште сме тандем со Титинг, така што Пич Прич, кој што сме јас и Јана Василева, го работат, мислам, го работиме заедно со Титинг, многу често во рамки на фестивалот Прво па женско. Инаку идејата беше да се стават во фокус женските приказни, да се земат женските наративи, да се нормализираат и на неизвестен начин да се преземе некако јавниот простор со женските приказни, со тоа што исто така целевме и кон продолжување на таа на традиционална женска усна историја. Така што обично викавме жени кои што се на некаков начин направила некаков исчекор во своето поле, во оно што, што работеле. И им задаваме известна тема и потоа тие раскажуваат приказна на таа тема. Така што тоа е генералниот концепт на Пич Прич, со тоа што идејата е секогаш тие работи да се одвиваат во живо, но како и сите други, така и ние бевме затекнати од пандемијата, така што моравме нашите активности, за жал, да ги пренесеме онлайн, што функционира до известен степен. Меѓутоа, исто така рековме, ајде некако да го искористиме тоа што сме онлайн, па со оглед на тоа што не можеме да викаме гостинки толку многу заради ограничувањата што ги имаме буџетски, многу е тешко да донесеме, не знам, 4, 5, 6 гостинки од страна и да ги угостиме, да речеме, во Скопје. Меѓутоа, еве пандемијата, со оглед на тоа што сме сите онлайн, ни даде една можност за гостување на странски учеснички на многу полесен начин, така што ова издание рековме ајде да го направиме меѓународно со оглед на тоа што еве можеме да ги искористиме позитивно тие некои работи што кон кои што не принуди ова пандемија. Да, иако овие женски вечери беа познати по тоа што ги полнеа салите таму каде што се одржува и имаше и солзи, и смеење и така натаму. Но, еве, во ова онлайн издание, вие вечерта ја нарековте «Жена во текст» и поканивте практично жени писателки, раскажувачките се жени еминентни писателки од повеќе земји. Па, можете ли да ми кажете како дојдовте до темата, еве, од тоа преплетување помеѓу авторството, книжевноста, литературата и овие женски приказни кои што не нужно се нели врзани за култура? Да, овој пат ние секогаш инсистираме на извесен начин барем да имаме една писателка меѓу раскажувачките, заради тоа што некако придонесува кон начинот на кој што се раскажуваат приказните, се разбира, писателките најчесто се малку подобри во однос на тоа. Имаат еден друг начин како раскажуваат, се разбира, и сега рековме овој пат дај да пробаме некако да викнеме некои странски гостинки. И сега, мислам, размислувавме кој како што дали се луѓето слободни и слично, и дојдовме до овие четири кои што ќе настапат утре, значи тоа е утре во 7 часот ќе биде онлайн.
Едната ќе ви ги представам отприлика за кои се работи и како дојдовме до нив. Всушност, прво ќе ви кажам за темата, зошто рековме жени во текст, да, или на англиски да. Writing Women. Затоа што всушност ова ние, мислам, јас сум писателка и многу често сум во контакт нормално со писателки, отприлика ги зборуваме цело време истите работи. А тоа е дека од една страна читателската публика во денешно време се состои главно од жени. Меѓутоа канонот книжевен, кој ќе го видите и што се учи во училиште, кои се лектирите, кои се книгите кои што се реиздавани, издавани, кои што се дел од некои едноставно од канонот, се што е ставено во антологија и така натаму, е обично 90% машко со некои неколку авторки на пример. И исто така се забележува дека и покрај тоа што жените се главно читателки, недостасуваат женските искуства во книжевноста, не се канонизирани, не се зборува за нив. И истовремено недостасува и признание кон авторките, институционално тука зборуваме, затоа што најчесто авторките се, значи не им се даваат, еве да речеме, институционални награди. Едноставно, обично друштвата на писатели и сите тие сочесни исклучуците, сите тие некои одбори во кои што даваат награди на национално ниво, се обично составени од мажи, кои што се главно, тие се институциите се главно создадени од такви мажи, кои што постојано на извесен начин го фураат тоа, да речеме, машко писмо, т.е. тие машки искуства и машки романи и така натаму. А жените се само музи, инспирација. Да, тоа е нели класичното, жените се музите, жените се инспирацијата, нели или нешто сме нешто ние си пишуваме од страна. Нешто обично така како не се гледаме како нешто сериозно. Сега тоа се менува затоа што има многу авторки кои што се во подам и во регионот, меѓутоа зборувам и генерално во светот, сега литературата која што пишувана од жени едноставно зема замав затоа што и жените се самите читателки. Така што се разбира има еден еманципаторски бран, да речеме некоја родова револуција што се случува низ целиот свет, па не е чудно ни тоа што во полето на книжевноста се менуваат работите. Меѓутоа и уште една работа има, за да бидете писателка позната или да ве читаат и така натаму да ве објавуваат, ако сте современа се разбира, нели, не зборуваме за приказните од минатото или за книгите од минатото, треба да бидете присутна и на книжевни фестивали, и на читања, затоа што тоа е начинот на кој што всушност луѓето ве запознаваат. А жените многу често, поради нивните домашни обврски и семејни обврски, отсуствуваат од таквите фестивали и таквите промо настани. И многу често ни се поставуваат прашања како жени кога ќе дојдеме таму, ако жената има деца писателката, многу често прашањето е и како сега, кој тебе ти ги чува децата, додека си овде, да речеме, што никогаш не се случило на еден автор машки, да речеме, кој што дошол на некој фестивал, кој што има деца, да го прашаат, а кој сега ти ги чува децата додека си ти овде? Исто така, машките автори кои што доаѓаат на тие фестивали, никогаш не се вреднувани во однос на нивниот изглед, што апсолутно се случува кај авторките. И тоа е нешто со кое што, мислам, многу разговараме, се разбира, со сите писателки со кои што се среќаваме во некои вакви книжевни кругови. Имав еден многу интересен разговор со Лана Басташич пред некое време и тоа баш ме инспирираше кон ова прашање. Ми раскажа како во Хрватска требала да прави некој интервју и уредникот на тој голем медиум барал од нејзината, од новинарката што ја интервјуира, да му ги покаже прашањата, и тој самиот додал едно прашање кое што гласало: дали вие сметате дека, на Лана ова прашање го поставува, дека постои сега некоја известна клика на жени авторки кои што самите себе си се промовираат преку Инстаграм? И нормално прашањето е така провокативно, со намера да покаже дека ние самите еве себе си се бустаме на некаков начин. А при што тоа што е многу смешно прашање, бидејќи во отсуство на признание од било какви институции, да, жените се приморани меѓусебно да се рекламираат, не знам, на Инстаграм, да речеме, затоа што тоа е и да се поддржуваат, не се работи само за реклама нормално, туку се работи за поддршка. Така што секогаш, значи, авторките наоѓаат некој алтернативен начин да се зборува за нив, така што и Pitch Preach во оваа ситуација е некаква слична иницијатива. Да, сега може би е добро време да ги представиме вашите гостинки. Тоа се сите интересни личности, интересни писателки, доаѓаат од САД, од Израел, од Германија и ми се чини некаде од Русија.
Да, значи од Велика Британија, тоа е Фиона Самсон. Фиона Самсон е позната на нашата, на македонската јавност, бидејќи неколку пати има учествувано на Струшки вечери на поезија и во 2005 година е објавена од страна Магор и во препев на Магдалина Хорват една прекрасна збирка поезија незина. Три песни објавивме на Медуза, чисто да бидат свесни оние кои што не ја познаваат за што станува збор. Фиона Самсон е многу еминентна поетеса во Велика Британија, инаку доаѓа од Велс, која што напиша две извонредни студии. Јас само едната, за жал, имам прочитано, до втората сега само што излезе. Првата е за Мери Шели, авторката на Франкенштајн. Тоа е биографија, една извонредна на Мери Шели, која што има напишано. Сум воодушевена од тоа што го прочитав. А втората е за Елизабет Берет Браунинг, која што излезе пред скоро време. И тие се навистина многу книги кои што добија извонредни критики во јавноста и така натаму, со тоа што Фиона Самсон е навистина пишана во едно од најбитните писателски имиња сега во светот. Втората авторка која што ја поканивме е Техила Хакими, која што е израелска авторка, прилично млада и во момент интересно е, мислам, се на Техила е пред пораѓање во моментот, така што се надевам утре прва ќе ја ставиме во случај да има некаков проблем. Техила е авторка која што инаку механичка инженерка по професија и голем дел од незините книги се бават и со тоа како е на жена да работи во корпоративен некаков простор, потоа е екстремно интересна, а тоа го прави со еден поетски јазик. Ја викнавме и Раша Кајат, која што е германска авторка со арапско потекло, така што кај неа се проблематизираат и моментите на идентитетот двоен што го има таа, како германка и како арапка, а истовремено е пред некој време отвори екстремно интересна дебата која што се објави една колумна во Дицајт во Германија, каде што го проблематизираше преводот на Аманда Горман на германски јазик. Тоа е една голема дебата во односот на во преведувањето во денешно време. Четвртата авторка што имаме е една од најинтересните гласови во моментов во Русија. Тоа е Алиса Ганиева, авторка која што исто така многу добро се вклопува во оваа тема, бидејќи Алиса, инаку е по потекло од Дагестан, стана популярна во еден миг кога во една огромна надпревар конкурс за новела на национално ниво во Русија, се пријави под машки псевдоним и ја доби првата награда. И што ми ја доби првата награда, кога виделе, јас не бев присутна, но слушам од ова за неа, мислам, сум читала за ова прашање и всушност се надам дека и самата може би ќе ни раскаже, а кога самите критичари и комисијата сватила дека се работи за жена, а не за маш, биле скандализирани, настанал комплетен скандал во руското општество, при што тие всушност барале внатре во романот, во незиниот, всушност во незината новела, знаци за тоа дека таа е жена, дека морало да се види внатре некако во речениците дека е жена, со тоа и помалку вредна, па изгледало, испаднало дека всушност таа некако ги прелажала. Алиса Ганиева инаку е активистка за човекови права во моментов, исто така протестира за слободата на Навални, исто така се занимаваше и со протести за Олег Сенцов. Инаку и е една исклучително храбра, интересна жена која што исто така многу хумористично пишува. Така што многу голема чест ми е што ги имаме овие четири години. Да, изворено интересни. Е, што сакаш да прашаш? Професорка Бужаровска, кој ви ги чува децата додека сте на Zoom врска со нас? Се шегувам, се шегувам. А вас кој ви ги чува додека сте на работа, ме прашате? Бој ме издрасна, а превисо ги значував и јас. Ми благодарам. Па не, тоа се, мислам, сериозни, цело време ни ги поставуваат тие прашања, веќе треба малку да ги демистифицираме, бидејќи едноставно никој, буквално никој не ги прашува мажите. Кој ви ги чува децата? Не знам. Ми се случило, например, да дојдеме на фестивал да ни кажат, ах, дојдовте тука за да го разубавите фестивалот, или на жените вака ги представуваат. Та не само што е убава, него таа е многу талентирана. А ако не ги допага, тогаш не ги ни повикуваат на фестивалите. Така што мислам, толку е грда е таа ситуација за која се надам. Колку мечтам кога ја би бил така представен на некој фестивал, а бете, во мојот случај, не само за тоа што сум баш, тоа нема да се случи. Ми благодарам, Бужаровска, за ова инспиративно. Благодарам и јас, Румена, што се вклучивте во утрински брифинг и со нетрпение го очекуваме утрешното издание на меѓународниот Pitch Preach и веројатно ќе имаме уште многу теми за разговор. Благодарам што сте еднаш. Хвала, поздрав.
Odlično, blagodaram. Treba, profesorka da vikne mi u studio i tako jedno će 30 minuti da odvojme malku di se ovija. Da, da, sveko je zadovoljstvo koga ke imame gostin koji što ume da raskažu. I odvrven format intelektualena i profesionalen su ono što se zanimava.